Arkadaşlar, ben o adam Yusuf Amuşev, 16 yaşındayım. What my teacher said that Turkish, yes, Boron Makedonski, and also I speak English. Я слушаю мастерство Топчинского училища в Радович, со Костас Усинов, и сум трета година. I play piano, guitar, and percussion instrument as a darbuka, and also I love to dance as a Michael Jackson and robot dance. Исто така, јас сум учествувано и во проектот за меѓуетничка интеграција во образованието од УСЕИД, и во финалната представа го глумев Ангелот. Представата беше одлична. Исто така, јас слушам секој вид на музика, но најмногу слушам песни од Майкл Джексон. И мојот омилен пејач е Мустафа Джели. Јас обожавам да пеам и да свирам негови песни.